Светот на Биби! Моите омилени места. Доиранското езеро. Здраво, другарчиња! Добре дојдовте во приказните за моите омилени места во Македонија. Во секоја епизода ќе посетуваме по едно место и ќе дознаваме различни нешта за него. Подготвени? Поаѓаме! Јеј! Денешното патување не носи кај Доиранското езеро, а тоа се наоѓа во југоисточниот дел на Македонија. Доиранското езеро е најмалото природно езеро во Македонија, додека другите две, Охридското и Преспанското, се значително поголеми и подлабоки од него. На север од езерото се наоѓаат планините Беласица и Боска. На запад се планините Дуб и Карабалија, а на исток Круша. Покрај западниот брег на езерото се наоѓаат и двете рибарски населби, Стар и Нов Дојран. Доиранското езеро е богато со автохтона флора и фауна, односно растенија и животни кои се настанати токму тука, во Дојран. Да, да. Во Доиранското езеро живеат мекотели, сунгери, црви, инсекти, потоа риби како сом, белвица, јагула, краб, црвеноперка и птици. Да, да, има и птици. И тоа како корморани, диви гуски, шатки, лиски, фазани. А некои безрбетници, како што се вилините кончиња и неколку видови птици, се и строго заштитени. Инаку, не знам дали знаевте, но Доиранското езеро е најпознато по еден стар и заборавен начин на ловење риби. И тоа со помош на птиците корморани, кои ги бркаат рибите накај специјални стапици, огради од трска, наречени мандри. Над доиранските мандри некогаш има и мали куќерки од трска, а можете да ги видите и повеќето места во езерото. Да, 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 да. Тие си се сите заштитниот знак на Дојран. А ние, другарчиња, се гледаме повторно во следната епизода од Моите омилени места. А, и уште нешто. Не заборавајте, посетете ги омилените места во Македонија. И потоа, пратете ми ги вашите приказни и цртежи за нив, и така ќе ми помогнете заедно да ја напишеме најубавата приказна за Македонија. Јеј! До видување, другарчиња!